Добровечер, 22 часа од Дневник на ТВ Плюс. Ова се кратките најави. Останете со нас. Температурните разлики ги разболеа кумановци. Бегалците на Табановци сгрижени и нахранети. Бекатон тротоари на улицата Стево Филипович. Заврши фудбалската сезона на младинци и кадети. Топлото време кое не е вообичаено за овој период од годината е добредојдено, но влие и негативно врз здравјето на граѓаните. Кумановци велат дека ја користат дневната температура за да прошетаат на свеж воздух, но тешко се прилагодуваат на временските услови во вечерните часови. Наглите промени предизвикаа проблеми и кај најмалите. Наглите промени на температурите негативно влијаат врз здравјето на граѓаните. Кумановци велат дека имале можност да го искористат топлото време и да прошетаат на свеж воздух, но ниските температури во утринските и вечерните часови им создаваат сериозни здравствени проблеми. Само редовната терапија може да им помогне да се прилагодат на овие временски разлики кои не се вообичаени за овој период од годината. Е, како не посусува, нормално, каде една клима стабилизира, тоа е боле за здравје. Народ навикне на облеку, навикне на обоќу, на одеќу, на све навикне, ама каде се дојде промило, јага и чер снег пада да наска сливецовте. Али не е стабилно каде е променливо време, тоа е нормална ствар. Не знаеш прво како да се облечиш. Сега, ако седиш у собо без грејење, ладно, ако искочиш на двор, е добро. Со доручек, ако може кажам дека се заштитувам, со овош и зеленчук. Значи, прв доручек ми е тоа, а после оној класичен, да кажам, доручек, значи, кој доаѓа после 10 часов. Не ви сметам да се промени? Па, на промените не чувствувам такви. Нешто да чувствувам лошо, да кажеме, на здравјето. Од наглите климатски промени најмногу се погодени децата. Од детското оделение при општата болница вела дека месецов значително е зголемен бројот на заболени кои имаат вирусни и бактериски инфекции. Имаме деца со многу висока температура, со повраќања, па и често и конвулзии се јавуваат, така да овие топлиот период што беше сега не баш соодветен за ово време, доведе до многу зголемување на вирусни инфекции. Температура пред се, многу често температура, кашљање, кијање, носе запушено. Да не се брза одма да се взимат антибиотици, за малку запушено носе имаме, значи тоа кај нас за жал навика кај нашите мајки. Значи да не се веднаш иде на антибиотик. А тоа што може да го реши едно топло чајче, витаминче, се иде прво на тоа. Да биде антибиретикот последно. Таа препорачува децата да излегуваат во текот на денот кога е топло и суво, но да избегнуваат контакт со заразени деца. Да се зголеми отпорноста на децата, односно што повеќе се даваат здрава исхрана, витамини. За жал, многу често се оставаат децата на брза храна, на хамбургери, на тостови, а тоа нема ништо здраво во себе. Значи, здрава храна, барем еден оброк да биде дома, топол со супа, со оној така традиционален ручек, колку што е можно, бидејќи мајките знаеме дека многу работат, оптеретени се, али барем еден оброк, секако можете. А, и што помалку да се групираат деца, се пуштат сега, имаме многу често случај да мајка која што нема кој да го чува детето, па ќе го пушти болно у школу. А тоа едно болно после донесува 10 други болни. Тоа би требало се однимава тука, ќе треба и учителките и воспитачките, поградинките да малце бидат по-вклучени. Докторката апелира родителите да обрнат внимание на спортот, кој покрај здравата храна е многу значаен за стекнување имунитет.
Бегалците во транзитниот центар Табановце ја добиваат сета потребна помош и поддршка од домашните и меѓународните невладени организации и Црвениот крст. Во кампот има и резерви со вода, храна, ќебиња, бебешки и пелени. На Табановце утрово имаше само тројца бегалци од Хаваи и Нигерија, кои како економски мигранти не можат да заминат кон земјите на Европската Унија. Бегалците во транзитниот центар на Табановце ја добиваат сета необходна помош од домашните и меѓународните хуманитарни организации и Црвениот крст. Освен храна, облека, кебиња, медицински третман, бегалците ќе добијат и затоплување во монтажните објекти и во новопоставениот шатор, а ќе има уште два новиве. Секој од нив е наменет за околу 200 луѓе. По пристигнувањето на само еден воз утрово на Табановце е мирно. Од вкупно 300 економски мигранти кои неколку дена се задржаа во прифатниот пункт, откако Србија реши да го ограничи нивниот влез, останале само тројца, еден од Хаити и двајца од Нигерија кои не зборуваат англиски. Останатите или со воз или со такси превоз се вратени во Гевгелија, велат надлежните. Ние со нашата организација секој ден пружиме по 500 чорби, пружиме и генични пакувања, исто така пружиме и пакувања за деца. Доволно е бидејќи има и други организации кои помагаат исто така за да се да им доделиме на сите мигранти јадења и различни потреби што имаат. Да, сега има и облека како што можете да гледате тука, има и кебиња и различни други потребни работи за оваа сезона. У Табановце има пристојни услуги за мигрантите, но сега бидејќи ладно е времето, имаме потреба од кондури, од такви работи што се во недостаток во ова време. На бегалците и мигрантите им се дава чај, облека и овошје. Им се дава чај за да се стоплат бидејќи се уште нема грејење овде, но се работи на подобрување на условите во кампот. Ке добијат и грејење наскоро бидејќи времето заладува, а бегалците секогаш соодветно се згрижуваат. Мигрантите преку упатства испечатени на арапски, фарски, англиски и на пакистанскиот официјален јазик урду, на Табановце добиваат и дополнителни информации како да го продолжат патот понатаму. Следниот воз со бегалци според надлежните се очекува во попладневните часови. Инаку според Црвениот крст, во текот на вчерашниот ден поделени се околу 1500 литри вода, 38 пакети со храна, 37 со хигиенски средства, 137 кебиња, 50 на кабаници и други видови помош на бегалците. Се поплочуваат тротоарите на улицата Стево Филипович во населбата Перо Чичо, поточно во близина на основното училиште Христијан Тодоровски Карпош. Градежните работници интензивно работат на порамнување на теренот, се поставуваат тампони, рабни и вичници, пошто ќе се наместат бекатон плочките. Жителите на оваа населба се задоволни што конечно ќе се реши овој долгогодишен проблем. Жителите на улицата Стево Филипович, која се наоѓа во населбата Перо Чичо, наскоро ќе добијат тротоари. Нови бекатон плочки ќе се постават и околу влезот на основното училиште Христијан Тодоровски Карпош. Во моментов се работи на ископи, се поставува тампон и рабни и вичници. Граѓаните велат дека на овој начин ќе се реши деценискиот проблем со нивната улица. Додаваат дека овој дел е небезбеден за пешаците, особено за учениците кои немаат каде да се движат. Ако не е тротоар, джабе е улица направена. Значи, многу е корисно, пошто деца таму иде, овде е голем сообраќај, деца иде по тротоара, а таму е кал и обавезно га носи у училнице. Како безбедно, ништо не е и многу брго се вози овде. Многу брго. Не би било лошо да има лежачи полицајци таму, на крај и овамо ради деца, не за друго. Ради деца иде, редамо по улицу, а брзо се вози, може да дојде до несреќа. Редно беше да се направи тротоарат, бидејќи знаеме во училишето децата излегуваат на одмор, со кал легуваат внатре, се ствара прашина и така. Благодарение сега на градоначалникот дојде редот и во ово училиште да се направат тротоарите, но мислам би требало да се направат и тротоарите од спортивната страна. Много кола врчив, деца трчив, много е небезбедно било. Треба ли да се постави од другата страна? Треба. Ке се олесни движења? Да, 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 обавезно. Ке се олесни, значи, движења? Ке се олесни, да. На професори обавезно, туј са на тротоар и на улицу.
слабо фаќам на тротоар, теса не тротоар. Пред време не е направено. Требаше ли порано да се направи? Само се прави кога ќе дојде гласање. Све обечав, а не се направи. Жителите на населбата Перочичо нагласуваат дека покрај тротоари треба да се постави нова ограда на влезот на училиштето, но и неколку контейнери. Поставувањето на тротоарите на Стево Филиповиќ е во рамки на проектот на Општина Куманово за реконструкција на 7-километарската патна инфраструктура. За крпење и санација на улиците Општина Куманово одвои 20 милиони денари. На граничниот премин Табановце во неколку одвоени случаи запленети се над 580 автоделови. Шверцуваната стока ја откриле мобилните царински тимови во автомобили и камиони на влезот и излезот од државата. Цариниците запленија автоделови на Табановце. Минатата недела 586 автоделови откриени се во два одвоени случаи од мобилните царински тимови на Табановце. Во првиот случај при контрола на српски камион пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце автопад, во две картонски кутии сместени под креветот во кабината на возилото се пронајдени 580 разни автоделови. Нивната вкупна вредност е околу 140.000 денари. Во вториот случај на патниот правец Табановце Куманово во соработка со припадници на МВР била извршена контрола на српски автомобил, при што под хаубата на возилото во просторот околу моторот се пронајдени вентили и полуосовини за патнички возила. Во двата случаи непријавените автоделови се привремено задржани, а противвозачите ќе бидат поведени со одветни постапки. Уште 38 нови фарови и стоп светла за различни возила откриени се при контрола на автомобил со привремени германски таблички, управуван од македонски државјанин, пријавен за влез во државата на граничниот премин Табановце автопат. Непријавените производи се пронајдени во неколку кутии со облека, сместени на задното седиште и во багажникот на возилото. Автоделовите се привремено задржани, а против возачот поведена прекршочна постапка. Учениците од албанските паралелки од Средното училиште Перо Наков утре ќе даруваат крв од 13 до 16 часот. Од Црвен крст очекуваат да бидат собрани околу 20 единици крв. Во четврток крв ќе даруваат и учениците од македонските паралелки од истото училиште од 13 до 17 часот и се очекува да бидат дарувани над 40 крвни единици. Сања Русевска е млада актерка која својата кариера веќе 3 години ја гради во Кумановскиот театар. Досега има одиграно околу 10 представи на театарската сцена, а во подготовка и нова представа. Сања е една од младите актерки на кои им предстои успешна кариера. Младата актерка од Куманово, 27-годишната Сања Русевска, љубовта кон театарската уметност ја открива во раното детство кога имала само 10 години. Првиот контакт со актерството го има на 16 години кога ја играла првата аматерска представа во Кумановскиот театар. По завршувањето на средното училиште, Русевска се запишува на приватниот факултет за драмски уметности ЕСРА во Скопје, а по завршувањето на студиите веќе трета година активно работи во Кумановскиот театар. Со незиниот талент и специфичност ги отвара вратите кон идна успешна кариера. Пето одделение која бев, ми се појави таа желба да бидам на сцена, пошто некако од секогаш сум била на сцена, од 6 години танцувам. И играњето и емоциите некако ми направија и гледањето филмови и одење во театар некако одеднаш. Сега немам конкретна она дефиниција како да кажам кога, зошто, како. Одеднаш некако знаев дека тоа е тоа што сакам да го работам, дека баш со тоа сакам да се занимавам. Трета средно заедно со Кети Дончевска Илич и со Горан Илич работевме на неколку проекти кои што се изведува овде и низ Македонија. Русевска сака како актерка да експериментира, да се проба во повеќе улоги и во повеќе жанрови. Ги прифаќам сите предизвици кои ми се нудат и не правам разлика, а сега оваа улога е за мене, оваа улога не е за мене, не, него просто го земам ликот, го третирам како нов и го работам, го анализирам и уживам, буквално уживам во тоа. Па сите улоги ми се драги, имам одиграно, мислам дека околу 10 представи се на се, може
да ти излажам, не сум баш сигурна. Па многу ми беше драга улогата на Катрин во Мајка Храбро, тоа беше моја прва поголема улога и прва улога во овој театар. И ми беше предизвик од сите страни. Прво да се докажам на колегите, да се докажам пред публиката, на режисерот. Младата актерка работи на подготовка на новата представа Господица Јулија во режија на Кристина Димитрова. Господица Јулија ќе игра Александра Пешевска. Жане Антонио Димитриевски, а Русевска ја игра готвачката Христина. СВР Куманово поднесе кривична пријава против СС 43 годишен поради основено сомнение за сторено кривично дело, недозволено изработување, држење и тргување со оружје или распрскувачки материи. На 28 септември 2015 година од страна на полициски службеници е извршен претрез во домот на пријавениот, при што се пронајдени 279 куршуми калибар 9 мм, како еден куршум калибар 7 мм. Есенскиот дел од сезоната за младинци и кадети на Македонската фудбалска суперлига, Кумановскиот представник ФК Милано го заврши со дерби. Младинците на Милано изгубија од младинците на Вардар, а кадетите изиграа нерешено. Во пролетниот дел од сезоната и двата тима очекуваат да се борат за освојување на купот и првото место во лигата. Кумановскиот представник ФК Милано во Македонската суперлига за младинци и кадети вчера го заврши есенскиот дел од сезоната со два одвоени надпревари. Младинците на Милано изгубија со 2:1 од младинците на Вардар, а кадетите изиграа нерешено 0:0. Стрелци на головите на надпреварот меѓу младинците беа Јоси Бекири и Даци Ердон за гостинскиот тим, а Јусуф Алпај за доматините. Тренерите на кадетите на двата тима се сложија дека надпреварот беше израмет, а играчите се пожали на теренот и на лошото време. Фала од ваша страна, пошто првата сте телевизија што доваѓа на посетува. Уште еднаш ви се заблагодарувам. Сега задњата утакмица на првото полусезона игравме со Вардар. Се знае како секогаш Вардар си е Вардар. Меѓутоа игравме на јака машка прволигашка утакмица и резултатот на крај заврши 0-0. Целата игра беше тешка, пошто и го гледате и самите дека теренот е за нигде, има голема киша, има и кал, така да многу тешко се игра. Меѓутоа моите играчи ја дадоа сето од себе и успешно игравме и зедовме бот. А која е вашата позиција сега на лигата? Сега бевме први, една недела бевме први, сега сме меѓу трети и четврта, не знам противниците како су играли, меѓутим во трето или четврто место се наваѓаме во Суперлига во Република Македонија, да. Мислам дека се сретнаа две рамноправни екипи кои до крај ќе претендираат за највисок пласман во оваа лига. Сигурно Вардар секогаш атакува на највисок пласман во сите категории, така ќе биде оваа година. Сигурно сме помеѓу првите 3-4 екипи, ќе се бориме до крај за шампионската титула и полуфиналисти сме на куп, така да секогаш сме кандидати за највисок пласман. Утакмица беше многу тешко, теренот беше тежок, противникот јак. Уште пред натпреварот бевме свесни кога ќе биде тешко гостување. Теренот не беше добар, немаше услови за игра, се играше цврсто на двете страни и ова реален исход, нерешено ги поделивме бодовите. Фудбалскиот клуб Милано веќе подолго време покажува одлични резултати во младинските категории. Ова година се во полуфинал на Купот на Македонија и очекуваат да се загедат со трофе. Нашиот клуб, КФ Милано, ова е шеста година што се натпрва во Суперлига. Имаме секоја година успеси. Еднаш пред три години усвоивме Куп на Македонија. Лани бевме полуфинали, преклани финалисти. А ова година со две генерации сме исто така во полуфинали на Купот на Македонија. Значи со 2000 година пионери и со 99-та овие сега што играат, значи и они се во полуфинали во Купот на Македонија. Тренерот на кадетите на Вардар Владимир Колев изјави дека оваа младинска и кадетска суперлига е многу важна за сениорските тимови на екипите и дека веќе од кадетите на Вардар неколку играчи играат за Б тимот на Вардар и тренираат за потребите на А тимот. Што се однесува до домашниот представник ФК Милано, нема сениорски тим, играчите кои што играат скоро на исто ниво како кадетите на Вардар немаат каде да играат по завршување на младинските категории.
Времето во Куманово денеска беше променливо облачно. Максималната температура достигна 17 степени Целзиусови, а минималната до 9. Дуваше слаб југоисточен ветер. За утре се најавува силен дожд. Дневната температура ќе достигне до 14 степени, а утринската до 6 степени Целзиусови. Ова беше последната информација. Ви благодарам за вниманието. Останете со програмата на ТВ+.